Здраво, другари, здрава криптореволюция. Новата камера е пристигната, че само нафърляме едно око, дали снима добро. Значи, вчера планирах да направя много яко видео и ми дойде гости. Баш на гостино, здраве, ако ќе отворам Криптоакадемия, ќе го донесам на гости. Вчера беше най-лудио мобето в историята на мобетите. После некое пиво, моя приятел има у Ripple $82,000, от кой профит има колко му беа, около 16 или 26 или не се кявам какво рече, беме доста изпили. Мислям доста изпили. Изпивме, не бев нищо ядел како шо треба, изпив едно здраво германско литро и от едно пиво и толкова шо е много топло, не удари му викам слушай аналитика, ти 82,000 у Ripple, Ripple ќе отиде, аналитиката ќе ви я направям, тук много се палат на Ripple. Аналитиката на Ripple е, иначе видеото е страшно, брат. Со добро осветление, сега никакво осветление, ово е на собна светлина. Никакво осветление нема. Значи гледате дори от позади е затворено. Стигна ми 1 терабайт земав 200 мегабити у секунда Extreme Pro SanDisk, мемориска картичка и кой ме беше прашал най-битното е тук да има тройка, десетка и V30, сега за оваа камера. Некои викат има и поеко, али може да трябваше да вземам една картичка си земав, сега рипам от тема, една картичка си земав, я тестирам да видам с зумо дали ќе зафркава, нема. Значи една картичка земав от 1 терабайт, да имам за 41 сат видео, ако некој шулия само маратон. Скоро ќе вземам и помала картичка, да речеме около 300 гига ќе ми треба, да речеме за тоа 300 гига ќе биде за, ако не се лажам, за 6 сата. За 6 часа, да речеме, еден стрим екстремен, 6 часа дури е лудост. 128 гига, мислам дека е 3 сата, 3 сата, ако не се лажам. Значи от 300 гига, да речеме, лупам да вземаме на картичка, само да е со 300 мегабайти у секунда. Тоа сакам да го видам како ќе работи чудо, пошто нели лупам, гледам видеа на YouTube и кажуваат дека најдобро работи моментално 4K Ultra High Definition е оваа. Ама со 300 мегабити у секунда, демек, одека знам. Што сакам да кажам, многу луѓе се палат на Ripple, многу македонци го имат Ripple и многу мои пријатели американци го имат, балканци и американци го имат Ripple, значи он има 82,000 за 82,000 има долари Cardano. Cardano ми у главата. Ripple. Значи има 23,837 има коини. Он мисли дека ќе отиде до 10, ја мислам дека можно е да отиде, мислам измеѓу 10 и 15 ке е борбата. Са не е финански совет, зашо измеѓу 10 и 15? Тоа не зависи од колку само компанијата ќе оде напред и колку Америка ќе стае у резерви, туку елитата ќе ве начека, да речеме, ако вие целиот го продаете на 8, мислам шо поголем процент на луѓе го продават на 8, Ripple ќе отиде до 10. Шо поголем процент, да речеме, ќе продават на 10, они ќе го отидат 12, 13 или до 15 долари. Зашо? Зашо може да го изиграат тоа? За вие да испаничите што сте продадели на 10, у паника да почнете да купувате на 13 и на 15 и они одеднаш ќе го сринат па-надолу. Замислете се, вие сте го продадели на 8 или на 10 и овие го пукат на 15, немате искуство, паничите и ово го правам со камера да видам дали ќе ми преземе зумо. Че ја обожавам да мавам со раци, затоа баш оваква камера избрав. Кажи го деконцентрација. Значи, ќе гледат на шо повеќе луѓе да ги испаничат, да ги заглават на 15 долари, у наредните 4 години да речеме, bear market да ги држат на таа сума, разбираш, заробени. И ќе имат помал профит луѓето и ќе ги требат пари за сметки и ќе продават, да речеме, ќе продават нешто што е заробено на 15, да речеме педнал на 5-6 долари. Лупам. Али, 23,000 по 10, што да речеме негде сигурно го смета, ќе направи 238,000 долари.
Така ли? Я му викам, братче, от тия 82 000, вчера го правя момето, викам му, вие 82 000, смени ги на 006 беше, така ли? Ево. Му викам на аналитиката, имам поръка доказ, му викам, братче, смени ги дори нова цена, не на 004 ще си ги изпущил. Сега вчера дозна фондик има толкова много рипъл. Викам, гледай, делена на 0.067, да, 067, купувам 1 223 000 да. И му викам, братче, смени ги, ако изгубиш, я ти ги давам 230 000, колко си, ако и аз съм нещо изчурел, доваям работам за тебе, додека не направим 230 000. Куки да почне да прави Америка, $26 на час да ме платя, за 2,5 години му ги върна парите. $33, нели са много долар demolition, много по-бързо ги върна парите, лупам. Значи 1 223 880 да. Загарантирано ке отиде да речеме на тук е 12,74. Я го викам, не мора да е на 12,74. На сигурно, нели да не паниче, по $8. Луѓе, 9,7 милиони долари. И му викам, брат, удри го, може да трябваше уши до пиво да му давам. Викам, брат, вземи смени го отма. Не, аз ки си игравам сигурно. Викам, братче, уигра си за 9 милиона. Лупни го, имаш биткоин, имаш Ethereum, имаш Cardano, ки ти ги избия тия 200 000. Не, окей. Шо се случува, браќа? Ово само шо станувам сабале. Станувам, на мене алармо ми беше навиен от 12,5, па ще до сабале до 6 седовме. Кај мене, често правим скаре пиво. Легнав си, колко съм спал и у 12,5 трябваше да станам. Некако порно се разбудив. Разбудвам се и го гледам како ово чудо политува. Значи експлодирува. Довагя до 0,9. Кой маркет кап не покажа точно? 0,95. Че го ствари. Дека го гледав, го пратев. То не е направено рефреш. Значи гледай, оде 0,095. Така ли? 82 000 делено на 0.067 по 0. Я го имам програмирано, имам доказ. Чекай да не покажем някой пасворд. Нема. Другари, тук е запишено. Значи датите са запишени. Датите са запишени на 5.22 0072 килита, на 5.11.0085, на 3.2.2025 е било all time high 0090, на 02.09.2025 0.10. Значи оно стига 007 и вместо да стигне 0.8 директно оде на 0.95 и пагя на 0 най-ниско, пошо вие едно е, баш Борис ми пишал групата. CoinMarketCap не го гледате, другари. CoinMarketCap ги запишувате овие точки. Овие точки ги запишувате. 008, 009, 010. Следните ми се запишени, да има доказ. Чакай, някой паствор да не покажем, колко ти омалаве. Значи следните ми е запишена на 0.16 61, на 0.19 51, 0.20 21, 0.27 4 и 0.33 3 Значи тия са можните комбинации, ще ги следам. Само си ги запишвам, не ги играем сега за сега, само ги запишвам, разбираш, да видим. За овия точки си ти изпадна в управа. Не знам дали ги бе прикажало в видео. Сега. Значи, по 0.095 е 116.268 долари. Он тука веке е, значи идеме 116.268 делено. Минус на 82.000 неговите от вчера. Профит за нема ни 24 сата, значи аз съм спал дали 6 сата. 34.268 долари.
Се некој рече ти шо не сменеш? Брат, ја немам токава количина на Ripple, кој шо ќе му требе време да стигне до $10. Еве, другари, 34.000, замисли си, то германското пиво вчера со такав, многу јака работа. И сега, 116, така ли, дури се отвара игра, но знаем дека многу брзо ќе го изиграат, паѓа флеш краш, се програмирува, па се враќа, гледај. Значи јас шо ви кажав? 0072, така ли? Тука е 0074. Ја никој ще нема да го ставам на 0074. Тоа се става на 0078. Одозгоре се става. Значи, делено на 0.0, колко беше? 78 е 1.490.623 дао па го играе, отиде 0.912 по 0.912 е леле, требаше 0.0. Чекай, пресметам на телефон. Не стави в ушед на 0 и затоа е спа на милион. Значи чекай, 1 милион 490.623, така ли? По 0.0912 1 милион 400, брат, шо ми е денеска со тия 400, е 135.000. Значи, па 135.944, така ли? Значи, еве тук да го сметам, 135.944 минус неговите 82.000, плюс минус там фики вземе, 53.000. Значи он, братче, за 53.994 делено на, еве, Ripple не е мръднал, ке си купише делено на 3.44. Ке си купише уште 15.681 Ripple. И тие ке можеш да си играе или на 10, или на 15, или на 8. Разбирате ли? Значи, викам, ей, брат, ке трябва да вземам да ставам камера тука дома и да си снима шо се сборат мобетите. Бат майки може да го потвърди това. Бат майки е тип шо не лажи, не фантазира и затоа не е тип шо би седнал да го изиграе тоа. И ако си мислиш, само едно пиво фалеше, брат. И само едно пиво фалеше да го направи тоа, ама како и да е филозофията, како викат било поминало, битно шо е работа со овие работи што ги запишувам и шо е работа што викам, брат, гарантирам дека се случи тоа. Тестирам, гледај го, брат, зашо там го дава? Гледај, брат. Руп, туп, руп, бум. И уште оде нагоре, брат, да се върне на новата позиција од колку сум запишал ја тука, брат. 0.09068. Оно е 0.9091. Значи второто. Ово третото се изпълнило да се стигне до 0.90. Следното е на 0.10 и после одеме што ви ги прочитав. Дека беше од микрофона гледам 0.16, 0.19, 0.20, 0.27, 0.33. Работи со мала сума кои што може да се изиграат и да се направи пари. Денеска ако Борис само изигра 0 на 0.095 го е изиграл и го е купил, не се сеќавам на колку кажа дека го е купил. Сега ќе видиме. У групата го пишува тоа. Че да имаме дека е запишал Борис. Значи на 0.90, тоа е од Стар Атлас групата што имаме, на 0.094 продадено, се на... Само една секунда, другари, туку у Америката има доста опасни инсекти, кои шо нема да дозволиме... Чекай малко, само една секунда. Другари, аз се извинявам, ама оваа држава има предадение у Македонија, не ми се умира, кизбак, утепав го, тоа чудо е многу опасно
улизело е затоа што синоќ има в гости, таа врата се отвара дека нема мрежа. И братче, добре што го видов. Иначе кој сака може да провере доста заебано чудо. Така да с некој со слаб имунитет може да загине. Ово е можда 16-тото што сум го утепал тука у 8 години. Значи не се многу, али не беше големо. Значи ово беше мало. Така да заебана работа. Заебана работа и еден комарец минус. Од комарец у ово чудо од држава, мислам дека главата ми беше отечела толку и за прв пат живото пив апчиња за инфекција. Значи главата ми беше отечела, бумбар, али комарецот беше поголем од 2 муви. Тоа мислам дека со гризли не знам дали се борат тие чуда. Тоа е заради вратата. Тоа е. У стрим кој се снима вака уживо, кај мене се си е како што треба, мора да има драма. Значи народот повеќе се интересира да гледа, брат, овај утепа еден од опасните инсекти уживо и еден комарец. Да се надевам дека мечка нема да му лезе. Иначе ракуни може да ти улезат дома. Тоа ќе е интересно. Борис, значи, пишал ми е дека не знае како дропнало на 0.07, а наместено ми беше на 0.07. Значи не се месте на точно предсно 0.07. Значи не се месте на тоа у академијата планирам да ги учам, не се месте така. Не се враќа на таа сума. И да се врне нема кој да ви продаде. Треба, например, кога ќе падне на 0, колку е било најниско е паднало, тука го дава... Ама тука шо гледам, тука ја, брат. Еве, на 0.074. И прашање е дали ќе ви купи некој, затоа се става на 0.078. За кога е паднало на 0.074, да има такви што се лакомат, нели, трейдери. Не се лакомат, мислам, на нив и центите се битни, прават пари. И после е купил назад, што е супер, и па планира да го продаде на 0.094. Така го разбрав. Мислам дека профитот му е 5000 дал плюс. Борис, спомнавте у подкаст Дужиш Пастрамка. Рекламата направив. Че ги прочитам што си пишал, моментално снимам подкаст. Ама спомнавте, баш се погоди, мило ми е што некој од нашата група го е изиграл да направи 5000 Атлас. Че да видим 5000 Атлас по $8, да речеме. 5000 Атлас по $8. Много пари. Тоа сами си присметајте. Значи, другари, има луѓе што трейдат и си прават пари, што пратат. Не знам само Борис, мислам дека го е видел од мене тоа 009, не знам. Треба да го прашам. Не сум прочитал се вкупно што е, кажи го, што е пишал. Јас се извинувам. Денеска чудна работа, не се прозевам. Валја пивото уште држи. Другари, има... Чудото има многу апдейти. Многу апдейти има ово чудо. И јас верувам, а денеска ми пиша... Брат, ја на сите Енес ли беше? Не можем на сите да ја запомнам имењата, брат, колку ми пише, ама тоа е старата гарда што си пишуваме. Енес, да. Ми беше пишал за Sky Mavis и за негативните работи. Вика, здраво Даниел, како си, братче? Пред некој ден гледајќи го чартот на Рон на Binance, сега ќе ми извини Енес што читам, ама многу јака порака, значи овакви пораки се добри пораки, разбираш, не оние Бош мобети, например. Само он ја пишал на јуни 4, сега сме... What? На јуни 4 ја пишал, сега сме јули 18, дури сега ја видов, замислете си, колку многу Бош пораки ми праќат и глупи. И еве, добра порака на дечкото, гледаш, не може да му врнам, затоа што ја дремам уште
да разлистам да видам што глупости пишуваат луѓето, и кој кажав да не им пишуваат у bull market, ама овак вика кој не спораке, ова е добра порака. И вика истражив се што се работи и го недов овај профил на Twitter кој само постира негативни работи за Sky Mavis. Точно му се постовите, само се прашувам да не е платен од другите да шири фад. Знам и свесо сум дека се алчни, го правев мобетот и го постирав на едно од твоите видеа моето мислење, затоа го читам, нели, он више има јавно постирано мислење и затоа си земав за право да го прочитам. И е пишал дека му треба мое мислење, бидејќи вика ми треба твое мислење, бидејќи си повеќе време од мене во маркетот и сигурно си видел вакви интерни продавања и шпекулации. Надоле нема да читам што држи, како држи. Фална одговор, брате, на страна крипто како си... кажа, се спремаш полека си дојдеш за... Да, ја му кажав дека си враќам за Македонија. Дека наскоро треба да се врнам, чекам лудите да ми дадат... брат, чекай, с милион пораки и други добивам. Значи, шо беше мобето? Му кажав дека јас планирам се да продадам од Axie Infinity, без разлика, нели, што ќе се деси. Мал дел пробам да тестирам Land Game, да видам како ќе би. Дали ќе ми интересна ја да играам, да се зачувам земјата да играам. Јама најефтината земја да зачувам таа што е Савана. Че да имам тука што е отворено. Не е тоа. Че да имам само цената на Савана колку пари. $285, а беше луда сума. Значи планирам Савана само да тестирам, оно од другото планирам се да продадам. Имам, не сум се логирал, имам многу... Че тоа ми е зачувано тука да не го тргам. Зачувано ми е, трансферирам ги аксињата назад кај мене у базата. И сакам да... Сега не може да се логирам. Да ги трансферирам да видам колку имам 900.000 аксињи, полека треба да му пишам на Јове ако прати уште кои цени, на кои цени да ги ставам да се продадат. И тоа е тоа. 150 македонци не играат, да не ја филозофирам па, одам фул само од игра што ќе се држаме Star Atlas, затоа што стварно имат напредок. И тука ќе видам колку милиони ќе е профито, додека никој уште ништо не прате. Си ги врача растура со објавите. Че видам што сум... Во е добро. Take off like a rocket to Mars. Transition where the digital world will take off like a rocket to Mars. So we saw Bitcoin hit all-time highs, capping over that 123,000 mark. And we've seen inflows in the past week that have been their highest of the year. Where do you see Bitcoin prices going in the near term and in the long term? Ја ви кажам пред 12 години само промашив датата. Going to $500,000. And the long term, it's very conceivable to be at $10 million because what happens is that one Bitcoin is worth 100 million Satoshis and they're less than a penny. When they go and trade at a penny, that means Bitcoin's at $1 million. So when people go to Schwab and go and buy a HODL, a Bitcoin ETF, they're basically buying Satoshis. And for $1,000, they're getting almost a million Satoshis. $2,000, they easily have the best penny stock idea in the world because they're buying increments of a penny. And as adoption takes place, and there's a limited scarcity of supply, it will rise. I just saw the Birka bag, the original Birka bag, which cost $2,000, went for $9 million. I also saw that same exact article. I do want to ask one follow-up, though. You say near term we're going to be at $500,000. What's that timeline? I think by Christmas, I think that's the potential, is $500,000 by Christmas, because the adoption goes through these exponential moves, goes sideways, and then all of a sudden it gaps up, and the adoption process changes.
So I remain very positive towards the industry, but Другари, ке правим, бет? Иначе овие планират да не... Защо няма тон? Ово е сега ден се по-страшно и по-страшно. Ки се отворят работни позиции много, ама другари... Не за сите. Сам си я мене батерията. Ово беше смешно, ја тука колко кажував пред 12 години дека 2025 ќе дојдат. Смеја ми се сите. Они мислят 2050 ќе биде тоа роботизацијата. Другари, чудото само си мене батеријата. Хорор. Затоа ви треба крипто и у планините един од Елон Маск што може да користи сателитски интернет, освен ако некој друг не измисли. Друго што сум постирал 3D. Ова ми се много свија 3D. Од Star Atlas. Кинеите креират Super Soldier. У Шпанија е страшно. Роботите, брат, че у Кина гледаш што прават, брате. Другари многу побрзо ќе дојдат колку што мислите, така да тие многу има што учат сега за наредните 4 години што ќе треба да завршат и да работат. Другари ќе ве затворат у 15 минутни градови, ќе дават токени и мислам дека џабе сте училе тие 4 години, така да прст на чело што учите. Брато, више почнуваат. Не можем да зголемувам, да не ми го блокират. Таа обава еден пријател за Гобрив Коса викаше што ме беше подсетил. Да не ги зголемувам, да се надевам дека гледате, ако не, вие имам го објавено, ако си го зголемите, значи геймерите, тие што филозофират за гейминг токените, почнуваат сериозно да се интересират за Star Atlas. Today, and I actually was able to talk with the team about some of their plans this summer because obviously I'm really in the trenches about talking to founders. I really in gaming have been trying to pick people's brains, what they want to do, how can we change the narrative, because that's just the honest feedback that you have to have. And the good builders, people like Off the Grid, like Star Atlas, like WAGMI Games, etc., they are very focused on changing the narrative and bringing back the vibes of gaming and also making it rewarding but not extractionary. And Star Atlas Summer, which begins now in 10 days from me recording this, they have 3 major catalysts, from game releases to different events, and also just something that's really going to rock the landscape of the gaming space. Планират нешто да пуштат до краја на годината, што ќе го рокне gaming space. Браќа, не знам. I really think what they're going to do is game changing. So I'm really looking forward to this. And there's a reason why the token is pumping. If we go back to these daily charts, I would be looking at Polis. It is the governance play on this token. But when we look at the daily chart, where did it go here? Up 31%, but still only sitting at a $25 million market cap. 48% беше на Jupiter. That are still building. Толкова market cap него very забележал. well whenever the gaming market does get attention. Значи, чекай да имам watch list, имам ли ја? Не можем да разберам, брат, зашо цело време ово чудо се одлогирува, брат. Морав, за да не ми го видите пасвордо. Ово, другари, све живо е црвено. Само другара, брат, шилите. Не е финански совет, али ја ви кажав, 30% биткоин, 30% етериум, 30% кардано, 10% Star Atlas DAO. До сега, другари, на таа аналитика се зборе со години. Најинтересно ми е луѓе кои ми пишат, брат, шо виде кога ќе литат алткоините. Че, брат, 30% биткоин, 30% етериум, 30% кардано, 10% се кажени од различни денови, месеци зимате од овие. И сите се на зелено и они ми викат, брат, шо виде, шо да биде, брат? Ке биде, ке лита уште, ама тебе, значи, гледајте, че лита. Полека, на толку негативни работи што се случуват и светот. Јас си изиграл каф, оди го спомнав тоа кафе. Доказ дека кафе 2 години и пол више не сум пипнал.
Трябва пивци да си отварям на подкастите, брат. Планирам сладолед да ядам после стрима, да се разладам, па дури после едно пиво. Вече пак ми дадат гости. Няма да може да снимам стрима, ама ке снимам преко денски. Утре, ако не е 150 степени, де. Що саква да кажам? Трябва да го привършвам стриму. Чисто го уключив да видам камерата, да прославам Star Atlas DAO и шестото сетило, ще вика, айде ако има шесто сетило, каже една аналитика. Шесто сетило, сино ќе кажа в аналитиката, викам братче на булмаркето тој килита Star Atlas DAO, оно него не дочка 6 часа, експлодира. Значи има играта, има напредок, все повише и повише луѓе се убацуват тука. Кај мене ќе разгледате. Solana, највеќе се купува Solana, Cardano, Stellar растори, Sui, Chainlink, Polkadot. Почнав да го пратам, ја не знам прето, не сум забележал Ondo, не ми беше ставен тука на вач листата. Ondo, VeChain има ново видео, Славчо е за Белград, кој ќе се дојде ќе го ставе. Тај канал ќе го ставиме, тај канал понапред правеше много за шиткоини, сега малко се подобрија, па планирам да го ставам, и стварно почна да правят добри видеа. Имат много добро видео за VeChain, кои фаци го имат VeChain. Значи Jupiter исто, другари, ако се сеќавате лита много, KuCoin, Gala, Sandbox, со Axie Infinity треба да внимавате. Ронин, мислам дека кажав му и на Енес, дека ќе го мислам дека мора да го напумпат па назад до 4, новата која ќе не знам. Мора да го напумпат до $4, затоа што ако не го напумпат, дори самата компанија да си профито да го става да напумпат, много лошо за Axie Infinity и за новите игри што ги прават. Пошто Ронин е много ефтин за тия трансакции. Да пропадне некако не е било логично, мада тај тим веќе сум ептен разочаран. Сега нашиот тим македонски да играеше, SLP да правеше лита и SLP, не е дека не лита. Ке се правеше профича, ама тоа е било поминало. Ово гледате Рокна тука, него помне 48%, па 30, колко беше? 36, па сега па 33, значи супер е. Шо е да филозофирам, другари, джабе е. Имате, чекай само, мора да стопирам. Другари, мобето е... Братче, зашо е? Не ли рефреш беше? Постирав за тия, што ми викат тия луѓе, брат, мора се некъде ми пишува. Много луѓе ми вика, ајде бе брат, шо виде, да, шо виде, брат. Шо виде, изиграте ли го? Не. Ово го постирав. Луѓе, гледајте ги, братче, гледај го, чудото го е само за вас направено, брат. Зголемува се прегледите, фала на тоа. Уште ќе го да оправиме предната страна. Тука, например, секој ќе оставам новото видео, тука се појавува на вебсайтот, Славчко ќе стави тука. Тие се каналите кои што се навикале. Тука е за Star Atlas секцијата што сум ја отделил и стварно нели имам голем влог и стварно играта планирам да играам до крај живота. Без разлика што е да се деси, планирам да играам. Ако нешто и се деси, ќе ја преземеме ние и тоа е. Значи, на X-News имате чуда. Гледај сега колко имате. Еве, забележав од многу различни држави улават и нарокавме, браќа, на преводи да има за од сите тие држави дека улават. Да речеме на македонски ЦАП и гледате, читате си на македонски, брат. Има една константна бројка од измеѓу 700 и 1400 луѓе, што е доста добра бројка во Македонија. Чекай бе, зашо ќе ви се изгаси батеријата, бе? Брат, не ми е јасно зашо ми дава дека ми се изгаси батеријата на камерата, кога зар не пуне кабел автоматски. Тоа ми е многу интересно. Интересно ми е зашо камерата не пуне. Ако се изгасе, да знаете дека батеријата нема да држи. Многу чудно. Ја мислев се пуне плюс. Зашо не се пуне, брат?
Уключено е директно, значи е нещо много учил. Ако някой нещо знае, ама доста интересно, брат. Не ли е уключена тук на камерата е повързана, за това исто време за една функция прави само да стрима, а да не я пуне. Зато ли Мандър вика, айде гасам стрима, братче? Колко време държи тази камера? Колко време бръмваме? 35 минути. Окей. Какво и да е, другари, ако се изгасе, финално завършвам тука. Имате преводи, чуда, имате видео вести, избирате си го преводо. Избирате си го преводо на македонски. Пущате си го, натискате го превода тука и се активира и си читате, брат. Сголемувате си го и си читате, брат. Много видео имате, често се менуват, да знаете. Менуват се видеята и кое го закачате, со превод го закачате. Кога самиот канал постира ново видео, ние го ставиме и преходните видеа се изчезнани. Кой си го зачува автоматски го има. Да знаете, ти много луѓе и брат изчезна тај канал, изчезнало е затоа што гледај, брат, ово е све преведено. Така да корисни видеа ви за новите, па и за старите, кои не сте гледале, корисни видеа ви го препорачувам. Дефинитивно да ги разлистате овие работи, много друг поглед ки имате. Економија и геополитика Славчо има нова аналитика. Инвестири сега да не го забравам, брато Алал да му постира доста интересни работи. За забава ќе го направиме тај дел со сликички интересни. И сега и планираме и Reels. И тоа е, другари. Имате и... чекай тука да не се им пише. Имате 146, конечно брадама е од 99 што бевме блокирани. Или 96 колко бевме. И камерата уште не се изгаси. Излеа, скроз батеријата се изгаси. Мислам потроши и сега излеа автоматски, баш да видам дали ќе продужи сама. Или ќе се изгасе. Чекай, бе, снима ли камерата? Валјда снима. И се изгаси, братче.